Проблемот со кандидатката за министер за финансии не е што е млада, во ред е, тоа е легитимно. Успешно водела компанија, имала бизнис, добар менаџер, но нема врска од јавни финансии. Врска нема од јавни финансии, да не се лажеме. Понатаму, би сакал да ѝ препорачам нешто на кандидатката за министер за финансии и да ви препорачам вас. Не го потпишувајте договорот за клинички центар. Тоа е арамилак. Контрареплика кон Клиничкиот центар со кој што оваа влада сака да списка, да потроши безобразни 500 милиони евра надвор од постапки, е криминал на векот во Македонија. Наместо да имаме клинички центар од 90 милиони евра, сега ќе имаме од 500 милиони евра. Наместо да имаме камата од 0,6% преку Банка на Советот на Европа, сега се оди на камата од 3%. Наместо 500.000 евра за камата, сега ќе имаме 15 милиони евра за камата. Не го потпишувајте договорот за клинички центар, затоа што еден ден ќе има одговорност. Ви благодарам. И сите овие сега што ви ласкаат, за три месеци ќе ви се качат на глава. За три месеци дерман нема да имате од нив, за три месеци ќе ви бараат еден куп непринципиелни работи и да, неколку месеци и тие ќе зажалат што ве гласале и вие ќе зажалите што сте се нафатиле во оваа работа. Памтете ми го зборов, уште еднаш. Тие ќе зажалат што ве гласале, вие ќе зажалите и ќе се разочарате што сте се нафатиле. Ќе збориме за Нова година.